Следно, почитувани гледачи, почитувани слушатели на утрински брифинг, бидејќи ова е брза програма, овде све се менува од минута за минута. Колешката Елизабета на терен со Ико Брдаровски. Добро утро. Се наоѓаме денеска во Влае, во едно навистина убаво паркче, каде што, како што кажа и ти, разговараме со Ико Брдаровски, одговорен за маркетинг во компанијата за селектирање отпад Пакомак. Добро утро и добро дојдовте во утрински брифинг. Добро утро на сите ваши гледачи на ова нова телевизија. Оно што е интересно, а секогаш актуелна тема е отпадот и селекцијата на отпадот, нели се со цел да добиеме што е можно поквалитетна и поздрава животна средина. Поставувањето на вендинг машини, односно оние машини кои што во кои што може да ставите пластично шише а за возврат да добиете пари, во Македонија се уште не се случило. Како еден податок кој што јас го добив со едно мое мало истражување, доцниме некои си 50 на години после Норвешка, каде што пред 50 години се постави и вакви вендинг машини. Оваа компанија најави дека ќе се поставуваат и во Скопје и во Македонија. До каде е постапката? Па точно, ние сме назад од скандинавските земји 50 години, но добро е што еве и ќе почнеме со такви вендинг машини. Ние сме во процес на реализација на проектот кој што го реализираме со Фондот за иновации и технолошки развој, значи за развој на прва македонска таква машина, да кажеме со од македонски производ. Планираме машината на почетокот на следната година да бидат пилот машините да бидат готови и да почнеме со поставување на фреквентни места. Прво ќе бидат поставени тестните машини, а потоа и ќе го шириме поставувањето на машините. Меѓутоа сакам да напоменам дека во однос на скандинавските и европските земји каде што тие повратни вендинг машини враќаат парични средства, нашиот концепт тука е малце поинаков, да враќаат услуги кои што ќе ги користат граѓаните, а не парични средства. Од проста причина што кога би требало да враќаат парични средства, тој проект треба да се воведе на цела територија на Македонија и е доста скапо. Значи треба да се воведат некои 400-500 машини и тоа е огромна инвестиција, зборам за милионски суми на евра. Ние ќе одиме општина по општина, град по град и тогаш и населени и луѓето кои ќе користат тие вендинг машини ќе може да користат разни бенефити услуги, од општински услуги до бенефити во маркети, паркинг услуги и така натаму. Значи нема да добиат возврат пари, него ќе добиат за возврат некои дополнителни услуги и тоа исто е една од големите работи кои што ги развиваме во овој проект со Фондот за иновации. Како ќе одлучите каде најпрво ќе поставите вендинг машини, кои ќе имаат приоритет? По кој критериум? Па, најпрво, по некоја логика, најпрво би се поставувале машините на најфреквентни места кај што циркулираат најголем број на луѓе и млади луѓе. Значи, би сакале, планираме да покриеме целата популација, старосна популација, значи, од пензионерите до најмладите, до тинеджерите кои што одат на факултет, на училишта и така натаму. Така би си поставиле некои приоритети и логично е прво се почне со Скопје. Ќе видиме каков ќе биде интересот од страна на градоначалниците на општините, кои од нив ќе сака да има таква соработка со нас. Претпоставам дека ќе сакаат, бидејќи веќе тој проект е прифатен од голем број на општини во држава наша. Потоа би оделе со оние општини со кои што имаме одлична соработка, зборам за надворот Скопје, а има такви општини кои што се издвојуваат и кај што повторно пак има фреквенција на луѓе. Меѓутоа нема да бидеме значи селективни, него се каде што можеме да поставиме, ќе поставиме и онаму каде што ќе има волја за соработка од страна на општините. Општина Центар неодамна најави дека ќе се поставуваат на нејзина територија вакви машини, значи дали учествувате во овој проект? Па идејно учествувавме во тој проект со Општина Центар, меѓутоа од аспект на реализација они сами си ги купуваат машините, сами си ги поставуваат. Ќе видиме понатаму како ќе оди таа соработка, претпоставувам дека отпадот кој што повторно ќе се собира, бидејќи ние сме во таа дејност, значи тоа ни е главната дејност за собирање на отпадот и негова селекција. Претпоставувам дека тука ќе имаме некоја заедничка соработка со Општина Центар во однос на собирањето на отпадот и на поставувањето на машините и самата инвестиција во машини, они сами си ја финансираат. Од друга страна, Пакомак е компанија која што инвестира во инфраструктура, во контејнери и поставување, е сега на целата држава, е сега на ред дојде да инвестираме и ние како компанија во поставување на такви машини.
И сега што ни кажате кога може да очекуваме, кажавте ова наредната година, меѓутоа имате ли вака прецизно кога би можеле да ги очекуваме овие машини? Па најпрецизно, најоптимистичко сценарио е некаде, значи кон крајот на оваа година да ги имаме првите 2-3 пилот тесни машини да ги поставиме некаде на низ Скопје за да помине тој тестен период, а официјално нас проектот со фондот ни завршува следната година во август, така да ние што и да правиме, ние мора следната година пролет да поставиме најмалку 10 машини, 15 машини на одредена територија во Скопје и да почнеме со некаква динамика да поставиме такви машини, да видиме како ќе реагираат граѓаните, дали ќе бидат задоволни од услугите кои ќе ги нудат тие машини и така. Е, сега околу селекцијата, на многу локации во Скопје има поставено контејнери за селекција на отпад, на стакло, пластика, меѓутоа она што е забележително е дека од пластика се селектираат само пластичните пет амбалажа, оние прозорни шишиња, меѓутоа што е со приборот за јадење, приборот за пакување храна, пластичните играчки. Јас мислам дека нема поставена никту една локација каде што може да, пример, да се фрлаат играчки. Па, ние сега сме во фаза, како држава, нели сме назад 50 години од скандинавските и од европските земји, сега сме во фаза да го научиме населението да го селектира амбалажниот отпад, да го одвојат комуналниот отпад. Значи, пластиката да не ја фрла со комуналниот отпад, хартијата, стаклото и така натаму. Во напредните земји има посебни контејнери за пластични играчки, значи бидејќи пластика има различни типови на пластика. Е, сега ние во оваа фаза ќе бидеме срекни населението да ја фрла целата пластика што имаат во контејнерите за пластика, не само пластичните шишиња, а потоа кога ќе се однесат тие во отпадите, таму ќе направиме доселекција пластичните шишиња на една страна, играчките на друга страна, лажиците и танјирите за една употреба што се на трета страна, затоа што не може кога се рециклира пластиката да се меша, е проблем. Меѓутоа, сега во оваа фаза ние да го научиме населението да селектираат пластиката и хартијата и стаклото од комуналниот отпад, а понатаму, за едно 10 години, ќе ги учиме дека пластичните играчки не треба да ги мешаат со пластичните шишиња, меѓутоа за тоа потоа. Времето ни е кратко, само уште едно прашање пред самиот крај. Дали целата ова пластика, стакло, овој селектиран отпад на крај завршува кај комуналниот отпад или посебни камиони го собираат, затоа што во јавноста понекогаш се појавуваат и вакви спекулации? Па да, јас имам тоа видено, тоа беше порано, се надам дека веќе не е случај кога некој од јавните комунални предпријатија во камионот за комунален отпад со камионот за комунален отпад ги празнати нашите контејнери за пластика. Имаше реакции по социјални медиуми и така натаму. Укажувавме на тоа и постојано укажуваме, се надам дека сега тоа не е случај. Инаку целата пластика која што ние собираме, што е евидентирана во нашиот систем, тоа се преку 26.000 тони амбалажен отпад, не само пластика, стакло, хартија, метал, завршува во најблиските фабрики за рециклирање од околните држави. И документирано тоа го достуваме до Министерство животна средина, кое што влегува и тие резултати влегуваат во резултатите на нашата држава како резултати за селекција и рециклирање на амбалажен отпад. Еко ви благодарам за денешното вклучување во утренски брифинг. Ви благодарам и на вас. И една порака за самиот крај, рециклирајте го отпадот за чиста животна средина. Се одјавуваме од тука.